Ova postavka za ovaj grozomoran čin, koji što je kvalifikovan kako teško krivično delo ubistvo, se vodi po dolgo vremena, odbranata site prava i se osposobeni, dadeni, site dokazi ima na uvid, tako da denešnjoto odlaganje smetam deka beše bespredmetno. Ako vaka, site procesni možnosti koji što ги дава законот биде од основа за одлагање на судските предмети, тоа ќе не води во состојба која што постојано вие критикувате. Застарување, одолговлекување на предмети и сметам дека сите заедно, дури и бранителите, треба да дадат придонес, сите рочишта да се одржуваат што е можно во збиена агенда. Више има право таа таму што седи, што губи моето дете, што 6 месеци си спиеше, си јадеше лепче дома, додека јас идев да плачам по улици, протести да правам, на крај излегува дека има више право она во суд, него ли јас. Зошто да трошиме државни пари да ја судиме, кога она самата има признаено? Па ова мене ми делува циркус. Сега ќе се водиме напред месеци и месеци, ќе се судиме. Зашто? За нешто што она признала?